Дедото и репката. Руска народна приказна. Денес ќе научиш една приказна. Зошто е важно да слушаш приказни? За да го разбереш говорот на друг, да го развиваш твојот говор, да умееш и ти да раскажеш, да ја разбереш содржината и да извлечеш поука, да ги сакаш книгите и да уживаш во читањето. Што ќе правиме денес? Јас ќе прочитам, а ти внимателно слушај, но и гледај. За секој дел од приказната има и убава илустрација, па со леснотија ќе ги препознаеш ликовите, а потоа ќе добиеш и задачи. Почнуваме. Слушај внимателно. Некогаш во едно село дедото реши да засади репка. Помина време, па дедо отиде да види дали репката пораснала. Се зачуди. Леле, колку е голема репката. Тоа навистина беше голема репка. Дедо реши да ја искорне репката. Ги фати листовите и почна да влече. Повлече, потегна. Дедото не можеше да ја искорне репката. Дедо ја повика бабата. Дојди, бабо, и помогни ми да ја искорнеме репкава. Баба се фати за дедото, дедото за репката, повлечи, потегни, тие не можеа да ја искорнат репката. Да помогне дојде и внуката. Таа се фати за бабата, бабата за дедото, дедото за репката, повлечи, потегни, тие не можеа да ја искорнат репката. Се придружи и кучето. Тоа се фати за внуката, внуката за бабата, бабата за дедото, дедото за репката. Потегни, повлечи, не можат да ја искорнат репката. И мачето сака да помогне. Се фати за кучето, а кучето за внуката, внуката за бабата, бабата за дедото, дедото за репката. Повлечи, потегни, репката не може да ја искорнат. Јас сум мало и немам многу сила, ама сакам да помогнам, рече глувчето. Тоа се фати за мачето, мачето за кучето, кучето за внуката, внуката за бабата, бабата за дедото, дедото за репката. Повлечи, потегни и ја искорна големата репка. Сите се радуваат, сите се среќни. Дали ти се допадна приказната? Се надевам дека ти се допадна. А сега да зборуваме. Што е најубаво во приказната? Знам дека знаеш. Најубаво од се е сплотеноста, упорноста и работливоста на сите ликови во приказната. Значи можеме да извлечеме и поука. Заедно можеме многу, заедно можеме повеќе. Колку разбра од приказната? Ајде да видиме. Каде се случува настанот? Во село или во град? Во село се разбира. Кои ликови се среќаваат во приказната? Дедо, баба, внука, куче, маче, глувче. Што засади дедо во градината? Цвет или репка? Да, знам дека знаеш. Репка дедо засади. Зошто не можеше сам да ја искорне репката? Кое е точно? Репката беше мала или репката беше голема?
Точниот одговор е репката беше голема. Еве уште една задача за тебе. Нацртај и обој репка. Раскажи ја приказната на некој твој другарче. Сигурно ќе му се допадне. Внимавај редоследно да ги раскажеш елементите од приказната. Помогни ти на некого. Верувај, чувството е многу убаво. Читај, зборувај, учи. Ти благодарам за вниманието.